Судовите да тргнат од јавниот интерес за вистината, а судиите сами да одлучат дали разговорите ќе ги прифатат како докази, е ставот на поранешната судијка во Европскиот суд за човекови права во Страсбур Мирјана Лазарова Трајковска. Таа на покана на првиот човек на Врховниот суд Јово Вангеловски, пред судиите го презентираше искуството на Европскиот суд со предмети во кои прислушувани разговори биле приложени како докази. Трајковска посочи дека не смее да важи генерално правило, туку судовите да одлучуваат посебно за користењето на незаконски прибавените докази, во секој случај посебно. Врховниот суд не може да си земе улога на законодавец и тој да ја уредува оваа материја, дека треба да се дозволи индивидуализација на секој случај, индивидуален пристап на секој случај. Значи, останува на судечкиот суд да одлучи во која постапка незаконски обезбедени докази, бидејќи, ако се зборува генерално, тие не се врзуват само со прислушкувани разговори, ќе бидат прифатени како докази, во која постапка, во друга постапка ќе бидат користени како индиции, а во некои постапки може би ќе бидат отфрлени. Сепак апелациониот суд во предметот шпион прифати како доказ незаконски снимки. Спротивно на ова, во декември минатата година, судијката Татјана Михајлова ги одби бомбите како докази во случајот за насилствата пред општина Центар, со образложение дека се незаконски стегнати, а нејзината одлука ја потврди апелација по жалбата на специјалното јавно обвинителство. Од обвинителството на Катица Јанева, вела дека снимките законски ги добиле и очекуваат Врховен да ја почитува праксата, токму како во предметот шпион. Очекуваме Врховниот суд доследно да ја примени праксата на Европскиот суд за човекови права, која што јасно става до знаење дека јавниот интерес е тој кој што има предимство пред сите приватни интереси и дека доколку во одредени предмети во кривичната постапка тие индиции, односно тие податоци кои што произлегуваат од незаконски прибавените докази се потврдат со голем број на други материјални докази, тогаш не постои никаква пречка и незаконски стегнати докази да бидат употребени во постапката. Зарова Трајковска пак за вака различните пристапи на судовите, вели дека се зависи од тоа кој судија како ја разбира правдата. Значи, тука законодавецот прифатил дека има проблем и дека ќе треба да се испитува содржината на докази со таква карактеристика или со таков карактер. И тоа е основот од кој што треба да се тргне понатаму. А како ќе одлучат судиите и судовите, ќе зависи од нивното разбирање на правото и правдата. Од Врховниот суд единствено преку соопштение информираа дека ги сослушале ставовите на Лазарова Трајковска. Но расправата по правното прашање, дали доказите кои се стегнати на незаконит начин, може да бидат употребени како доказ во судска постапка и понатаму останува одложена на неопределено време.